Ракометарите на Старион утре вечер во спортската сала Парк во Струмица го пречекуваат тимот на Младост 09 од Богданци во меч од петото првенствено коло од Првата ракометна лига на Македонија. Станува збор за дерби натпревар, ако се има во предвид дека се среќаваат два тима кои се обидуваат на големо да го вратат ракометот во Струмица и Богданци, кои своевремено беа ракометни центри. Во досегашниот тек од првенството, двата тима се речиси идентични во настапите. Струмичани со две победи и едно реми се на четвртата позиција, додека гостите од Богданци на петата со идентичен број бодови. Во таборот на Старион се надеваат на максимална поддршка од публиката во спортската сала Парк, која треба да биде дополнителен играч на теренот. Момците се максимално подготвени да направат ново изненадување како новајлии во ова натпреварување, велат од стручниот штаб. И гостите од Богданци пак сметаат дека ја имаат фаворитската улога, пред се заради искуството што го имаат одредени поединци во нивниот тим. Сето тоа го прави овој меч најинтересен во оваа група, кој ќе даде јасна слика кој ќе се приближи до ракометниот прволигашки плејоф, каде патуваат четирите најдобри тимови од групите 1 и 2 за пласман во ракометната македонска елита. Мечот меѓу Астарион и Младост 09 е закажан во 19 часот во салата Парк. Андонов и Јовановски ќе ја делат правдата на оваа соседско ракометно соочување, во кое струмичани настапуваат во комплетен состав и се надеваат на продолжување на победоносниот од пославието против Ринија дома и против Куманово во гости.